Новото истражување е прва сеопфатна реконструкција на процесот на менување на мрзовата покривка, а со тоа и на глечерите. Гринланд е голем остров. Ако беше држава, ќе беше 12-та во светот по големина. 80% е покриен со мраз. Ако целосно се истопи мразот, морското ниво ќе порасне над 7 метри. Сегашните климатски модели предвидуваат губиток на мразот низ целата покривка, според податоците добиени од проучување на 4 глечери. Новото истражување користело податоци за промените на надморската височина на мразовата покривка од 1000 локации. Беата Сато раководела со студијата. Знаеме дека мразот се топи, дека постојано го губиме, но податоците покажуваат и кои области се поранливи, кои побрзо се менуваат и кои одстапуваат од она што сме го очекувале. Научниците ги споредиле новите податоци со актуелните климатски модели за Гренланд. Некои точки се поклопуваат, но Сато вели дека старите модели се премногу ограничени. Колку повеќе податоци имаме, толку попрецизни проекции ќе направиме за војднина. Истражувањето покажало дека глечерите, дури и кога се блиски едни до други, не се менуваат на ист начин. Некои стануваат подебели кога расте температурата, некои се истенчуваат. Кај некои ги има и двата процеси со изненадувачки пресврт. Сато вели дека истражувачите ги зеле предвид локалните ефекти како океанската температура, хидрологијата и водата под глечерите. Например, ако се загрее мразот, глечерите ќе течат побрзо. Побрзо движење носи повеќе мраз во океанот. Тоа го нарекуваме динамика на мразот. Тоа е важен дел за разбирање на тоа што се случува. Сато вели дека истражувањето покажува зошто детално и широко следење е критично. Таа вели дека ова ќе помогне да се изградат подобри модели. А тие модели на крајбрежните заедници ќе им помогнат подобро да се справат со растењето на нивото на морето.